Стои уште од мазниците? Зошто? За предизвикот што ќе го правиш? Имаме јајца, имаме брашно, имаме шеќер, имаме, тоа беше ванила, имаме вода и тука имаме Бимилк млеко. Највкусното, најубавото. Со што почнуваме прво? Прво ќе ги кршиш јајцата. Да, не ми ракаше. Е, така. Гледаш, ама ова не се важи. Не. Добро. Ајде, пушти го. Јес. Колку треба? 24. 24! Јес! Јас вака ќе бавам кокварите. Тие дури маткаат таму, јас тука ќе пуштам нешто сега. Девет! Јес! Среќна Нова година! Отприлика. Добро. Е, му повели. Е, вака ќе го... Ова ма го OCD-то што го направи за џаба. Дури чекам, јас сум координатор овде, јадам благо. Многу добар координатор со благото. За тебе тортата. Е, ова е за мене, пошто сум јас постара. Што има врската? Нема повеќе за мене. Сега припремаме тепсијата. Полека. Чекај. What the fuck? Hey, bass, Sean, yeah, shawty, what the fuck? Морам да му помагам на мојот единствен син. Гордон Ремзи се да викнеме, кој ќе почне еврејска. What the fuck is this? You can't put fucking raw onions. That's called common sense. That in your tiny mind is not common. Треба да ја вадиме тортата, ти е готово, си испече. Како ја фаќаш, бе? Долади и после горе ќе ставаме реквизити, што би рекла мама. По мое, ставаме горе бучкуруш. Е, овие тука. Абе, да не стигни, пример. Че јас сакам да одам вака. Сега иде овошјето наред. О. Мартин? Во видео сум, во видео сум. Сакаш да си? Јес, јес. Yeah, boy. Ова торта, не знам колку ќе биде слатка за јадење. Да, бе, да, дека јас се правев готово. Не сум јас за ова, мислам за торта не сум. Ти беше предизвик. Дека сакаш да си направиш торта за 18-ти роден ден. Добро. Еве ти е тортата за 18-ти роден ден. Прави си ја, на! Сам да си ја правиш. А, тој дел што беше тука го превртивме и сега горе треба пудинг да се стави. Антонио велеше дека е лесно да се направи торта. Мама искусно, затоа нејзи е лесно. Требаше, како што си ја започна, да си ја довршиш, сега твоето ремек дело, јас требаше да бидам само координатор. Ама пак е ремек дело. А што координатор, што јади бомбонјера? Јас требаше да си бидам само сценарист на нешто полесно што можеш да го направиш. Меѓутоа, технички причини не успеа. И така да сега јас сум приморана да се мешам во тортата на син ми. Во работата на син ми. Иако некогаш ми речи да не се мешам, не можам да не се мешам. Да знаете сите дека мајките мора да се мешаат во работите и да знаат се за децата. Не мора значи. Да, да, да. Тортата иначе ја правевме пообична, оти за да пробам јас да направам. А ова е Шо е? Со ова е растен вака. Сега проблемот е може на брадата да ми застани. Ништо што кажеш? Сеќам да му 18-ти роден ден. Полнолетен сум сега. Е, За душата да ми од сега натаму ќе размислиме што ќе правиме со животот негов. Да, се надам дека уживавте во ова видео. И јас се надевам. Да. Колку лајкови мислиш дека ќе собере? Што повеќе, тоа подобро. На претходните, секогаш кога ќе речевме 150, повеќе од 150 имаше. 300 нека биде. 300! 300 лајк! Е, тоа ако се деси, јас не знам што. Пола торта ќе изисам. Во случај да не му се случи на некој нешто, пошто е праеше Антонио. Ве молам 300 лајкови за пола да изем јас. Се надам дека уживавте во видео. Ако да, ставете лајк за да изем пола торта. И субскрајб стиснете, ако не ви се допадна, слободно дислајк ми, не ми е проблем, не ми на мама не е проблем и да не ви се допаѓа, шо. А сепак си ги сакам дечината, без разлика. Да, се гледам во наредно.